Започна реализацијата на најкапиталниот проект од областа на туризмот на Истокот. Општина Карбинци и Друштвото за планинарски спортови Лисец добија средства преку проектот за локална и регионална конкурентност за развој на туризам на планината Плачковица, како уникатна природна убавина со различно културно-историско наследство. Се работи за 26 милиона денара, проект кој што би требало да донесе поттикнување на туризмот во општина Карбинци. Дел од средствата се наменети за реконструкција и адаптација на планинарскиот дом Вртешка, со што од постојните 50, сместувачкиот капацитет ќе се зголеми на 100 легла. И изградба на вештачка карпа која што би се користела од страна на посетители и туристи за алпинизам. Дополнителна содржина е детско игралиште покрај самата вештачка карпа. Една од најважните додадени вредности на проектот е обележувањето и мапирањето на осумте планински патеки во должина од 60 километри, во што се вклучени искусни алпинисти од планинарското друштво, кои ќе организираат и дополнителни активности. Ќе одржува планинарски школи за планинари водичи, за спелеолози, така да го доближиме овој дел на природата до обичниот граѓанин. Во моментот се работи на изградба на пристапен асфалтиран пат до планинарскиот дом, поставување на крајпатни знаци и информативни табли, а за негово редовно одржување набавена е повеќенаменска градежна машина. Активностите од проектот се финансирани од Европската Унија, владата и општина Карбинци, а е администриран од Светска банка. Трајан Ристовски, Сител телевизија.